Pa iskreno, evo, posle nekoliko godini, malko da se vratim na ona naša rabota, da snimam je nešto novo, što moraše, barem za mene, i onaka ne bih mnogo prisuten vo studio. I je nam na moje zadovoljstvo na pokana od Borčija den, koji što se vojedno i organizatori na Prilep fest, повторно во Прилеп на нивни терен, поточно на Дејан, кој што Прилеп е негов град. Еве повторно пак меѓу прилепчани на Прилеп фест со една нивна песна, песна на Борчи и на Дејан, една убава балада и со надеж дека ќе им се допадне не само на прилепчани, туку на сите оние кои што ја сакат мојата музика. Се што слушаш за мене, за мојот живот совршен, уствари толку лажене и површен, виртуелна приказна. И така на тому, така се вика и песната. Так. Виртуелна приказна. Па искрено мислам дека ти само ти води, барем во овие последни 10 години, иако предходно беше Созине Капесшот со Бекри Любовџија, но ако земе во обзир на садбените прослави, тука беше обавезно застапена и свадба правам јас. Интересно е што веќе публиката, гледачите, слушателите бараат по она што копаат по она старото што сме го снимале, што може би едно време не било некако доловено, сервирано кај слушателите, кај гледачите, кај љубителите. И на наше задоволство, не само моје, значи на сите мои колеги, ете еден дел од тие стари песни кои што не поминале добро, сега ете, се враќаат. Едно ти и сега доправам јас. Марија, кој се каде сака повеќе да пее? Имаш една богата кариера и знам дека секаде настапуваш со Кейв, но каде е по-добро да се пее? На приватна забава или на пред широка аудиторија? Еве, вака професионален или собири? За мене секој настап е професионален. Дали се 300 или 3000 луѓе или повеќе, мене ми е се исто, но во последно време сакам и претендирам повеќе да бидат тоа поголеми настапи. Значи концерти. Ја тоа го правев цела 2019 година и оној дел додека можеше, додека имаше, додека не затворија во 20 година. Мојата кариера 25 години, целта беше да се направи 25 концерти низ целиот свет. Ја почнав од Перт, таму беше за нова година, значи 2018-та, 2019-та нова година, почнав од Австралија, значи, и тука имав низ Европа, секаде скоро, имаше уште нешто закажано, но, ете, од таа пуста корона го спречи да го завршам оно што го сакав јас. Ова вечер, ете, исто падна еден убав договор, ќе бидам специјален гостин на концертот на Јордан Митев, кој што ќе биде на 20 јули, во Битола. Честа е моја, така да се надам дека ќе има не само од Битола, туку ќе имаме гости од целиот свет. Ќе поминеме на убава вечер, а после тоа нешто и Маријан Коцев ќе спрема. Што е тоа што ќе спрема Маријан Коцев? Епа тоа, о том потом ќе видиме за подетални информации малку покасно. Нешто во брз ритм, нешто што повторно ќе наликува на поемска песна? Па можеби нешто слично како ти само ти и ми фали една ориентална убава песна. Значи ориентална, нешто како во стилот Стани Моме, значи такво нешто. Што е, ете, ние знаеме Стани Моме колку години остана и уште се пее и ќе се пее. Морам да признам дека малку е тешко да се направат некои такви поедноставни песни за слушателите да ги запомнат. Мора да земе во предвид дека и ситуацијата е малку, сета атмосфера не е како што треба. Имаме, не знам, вируси, па имаме војни, но ние мораме да продолжиме да се работиме онака како можеме, како умееме и колку сакаме да се работиме на нашата работа. Пееле ли цело време староградски песни на една особена постава? Зошто да не? Зошто да не? Ако е тоа побарање на младенците, на близката фамилија, може. Може да се... Зошто да не? Може. Јас сум Маријан Коцев, а вие слушате македонска музика,
стара, нова, изворна музика и само музика, уживайте во неа. Слушайте Радио Пела.